Голем е интересот на земјоделците од Куманово, Липково и Старо Нагоричане за јавниот повик за доделување на земјоделско земјиште во државна сопственост под закуп до 3 хектари, информира раководителот на Агенцијата за поттикнување на развој на земјоделството Џабир Рамадани. Според повикот, понудата се доставува за земјоделско земјиште на кое нема подигнато долгогодишни насади и кое во катастарот на недвижности е запишано со катастарска класа 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Право на учество имаат домашни физички и правни лица и странски правни лица. Физичките лица треба да се запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства. Право на учество на јавниот повик немаат лицата кои ги немаат подмирено обврските по основ на закупнина, по претходно склучени договори за закуп на земјоделско земјиште во државна сопственост и даночни обврски и придонеси. Тука има голем интерес на луѓе, нон-стоп доаѓаат, имајќи предвид дека пред 2 години имаше јавен повик исто ваков до 3 хектара, кој поради не знам кои причини беше поништен повикот, а луѓето ги има веќе спремено и елаборати и сите документи, мислим, и сега пак конкурираат претежно за исти земјишта за кои конкурира. Има и нови, нормално, а да има интерес има. Луѓето сакаат да земат земјиште, сакаат да работат, сакаат да прошират земјоделската дејност. Некои има сточарство, па им треба земја за сточна храна да произведуваат, некои сака да се прошират со подигнување на овошни насади, некои за житни култури. Важно, има доста луѓе, има многу, не доста, земјоделци кои се интересирани. Очекуваме уште поголем број на луѓе овие последните денови, зашто кај нас се знае. Обично остават за последните денови. Некои касни поради документи, доста треба некои документи да се вадат од УJП, од подрачна единица на Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство, имотни листови, изготвување на елаборати, така да малку и времето трае, па и тоа е обичаено. За разлика од повикот за државно земјиште, според Рамадани, послаб е интересот за добивање на финансиска поддршка од ИПАРД 2 програмата Мерка 7, диверзификација на фарми и развој на мали бизниси, иако рокот за пријавување беше продолжен за дополнителни 15 дена. Од досега аплицираните најголем интерес има за пчеларство. Интересот е среден, не може да кажем дека има голем интерес. Меѓутоа има луѓе, има земјоделци, има фирми кои се заинтересирани. Но ние како Агенција за поттикнување на развој на земјоделие, кај нас обично се јавуваат луѓе кои се интересирани за пчеларство претежно, оти и пчеларството е опфатено во оваа мерка 7. Од пчелари има доста луѓе кои аплицираа и веќе спремат документи некои. Мислим дека ќе има доста земјоделци кои ќе аплицираат. Комплетната документација заедно со барањето за финансиска поддршка од ИПАРД заинтересираните ќе можат да ги достават до 6 септември годинава. На овој повик на располагање се над 13,5 милиони евра. Финансиската поддршка по корисник се движи од 1500 до 1 милион евра, не вклучувајќи го данокот на додадена вредност, а повратот на инвестицијата е во висина до 65% од вкупните прифатливи трошоци.